До мене е организаторот на самиот настан. Благое, ајде да слушнеме детали каде се одвиваше, по која траса се одвиваше мотодефилето. Здраво, здраво. Прво да ве поздравам што сте тука да видите дел од овој прв настан Distinguished Gentleman Ride во Скопје. Значи, настанов во моментов се случува во 500 града широм низ светот. Секаде се вози со иста цел, значи како што споменавте, да се подигне свеста за машкото здравје. Дефилето го започнавме од плоштадот, градскиот плоштад, па се извози делот према Карпош, назад преку Девармало до аеродром, како што е од организаторот самото упатство за организација, значи треба да се вози во централно градско подрачје, се вози дефиле 40 км на час, за да се осем собраните донации, самите мотори да бидат цел да ја подигнат таа свест, да се зборува меѓу луѓето за болестите, да не се премолчуваат. Интересно е дека имате интересен дрес-код, облечени сте како джентлмени, вистински машки джентлмени. Тоа е така според она наметна дрес-код според таа организација во која што членуваме ние? Да, значи организаторот уште со првиот настан имал идеја да направи еден поразличен настан за моторциклисти и тие да бидат, да кажеме, облечени како джентлмени, значи со лептир машната, со самото одело и буквално освен задачата, целта што има сега собирање донации, подигање на свест, тој сакал да направи малку да го разбие оној стереотип дека моторџиите се секогаш луѓе што прават проблеми, што има несреќи, него напротив, тие се дури джентлмени. Така да ние сакаме и тоа да го покажеме со ова возење. Колку вкупно мотоциклисти, споменавме, мислам околу 60-на дека се вклучени, меѓутоа имали од други земји кои што го поддржаа овој настан во Македонија? Значи, како што кажав, настанот се одржува на локално ниво, во 500 града во моментов во целиот свет. Првиот настан кај нас оваа година беше со 69 учесника и беше лимитиран, зашто сепак за прва организација сакавме да направиме едно по-лимитирано дружење, да не бидат премногу, зашто сепак сакавме и ние како организатори да видиме како тој настан ќе биде прифатен. Ова денеска може да кажам дека е одлично и дека сме еден од најдобрите градови во Европа, ако не и пошироко, и по собраните донации кои се околу $1300 во тој глобален фонд и по бројот на учесници и видовите моторцикли денеска кои може да ги видите. Тоа значи ли до година да го очекуваме овој ист настан, можеби во поголем број на мотоциклисти? Па секако и до година идејата е, значи, настанот да стане традиција, но убава традиција, зашто верувам сите денеска што учествува ќе бидат дел идната година и воедно ќе поканат и други нивни пријатели да ни се приклучат.